Во светот нема полоша болница од Штипската клиничка. Тоа се оценките за условите за лекување на пациенти од источниот регион што денеска ги искажа министерот за здравство Арбен Таравари при неговата посета на Штипската болница. Во животот и кариерата не видел помизерни услови за лекување. И денеска се згрозив што видов. Значи, видов тоа што никогаш не сум го видел во ниедна болница 20 години како лекар што сум. Значи, не знам дали има полоша болница, полоши услови отколку во Штип. И веднаш тоа ме асоцира на центарот на Скопје, ме асоцира на луксузот во владата кај што седиме, ме асоцира веднаш на условите и авангардата што е во парламентот и не знам тие луѓе што изградиле тој центар, што вложиле милиарди, што изградиле такви луксузни услови во владата и во парламентот, дали воопшто доаѓале некогаш ваму. По направената обиколка на повеќе одделенија, особено дијагностичките, Таравари искажа позитивна изненаденост од резултатите во работата што и во вакви услови ги остваруваат неговите колеги лекарите. Министерот Таравари најави ургентни краткорочни решенија за стариот објект на болницата и тоа ќе биде така до завршувањето на градењето на новиот објект на клиничката болница. Почнато е новиот објект, фала Богу, едно добро нешто дека се работи и ние како влада ќе го поддржиме ова и ќе стоиме за овој проект што побрзо да се заврши. Јас се надевам дека идната година или после идната 2019 година, луѓето, пациентите, докторите да работат во достоинствени услови. При денешната посета на Штип министерот Таравари најави низа други системски мерки во здравството, но за истите да бидат во функција до Нова година, мора да има промени на Законот за здравствена заштита.